За 98,8% од домакинствата, просечната цена на струјата ќе се зголеми за 7,4%, соопшти денеска председателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Со координирани активности на надлежните служби ќе се решаваат комунално сообраќајните проблеми во Охрид, Летово, полицијата и локалните инспектори од 1 јули на терен. Градскиот базен Атина Бојаджи реконструиран и подготвен за најмладите, државното првенство во пливање и меѓународниот митинг. На 1 јули започнува културолошката иницијатива 5 до 12 насловена Знакот на четворката. На програмата 7 настани распределени во месеците јули и август. Времето утре сончево и топло со температура во интервал од 17 до 29 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.